Во продолжение на Ньюс Флеш, Флорида ги чувствува последиците од влошената економска состојба. Бројките покажуваат пад на така наречените птици преселници. Постари лица кои ги минуваат зимските месеци во топлата клима во оваа американска сојузна држава. Прекрасните плажи и благи температури чинат местото Коко Бич во Флорида да биде дестинација за птиците преселници. Стотици илјади постари лица секоја година кои сакаат да ги избегнат студените зими во северните краишта на земјата. Но забавената економија негативно се одрази на ваквата миграција. Лиза Дургин е агент со недвижнини во Коко Бич. Мислам дека се работи за економијата во целост, особено пензионерите се двоумат дали да дојдат во вакви услови. Попрво би биле поблиску до дома и се плашат да ги потрошат парите. Лиза вели дека некои агенти изнајмиле само половина од недвижностите зимава, а вообичаено букираноста е 100 од 100. Ейб Пизам од Универзитетот на Централна Флорида коментира дека птиците преселници, поради влошената економија, загубиле дел од пензиските фондови засновани на акции и сега одбираат поевтини дестинации од Флорида. They tend to stay home. Или остануваат дома, или одат на Карибите, или пак Латинска Америка. На пример, Аргентина. Локалната валута е врзана за доларот и тоа е евтина варијанта за американците. Вкупниот број на туристи во Флорида опаднал за 3,2% во третиот квартал годинава, споредено со истиот период лани.